За три дена, три жртви од морбили. Уште едно дете на 13 месеци, по потекло од Тетовско, почина на детската државна клиника. Тоа немало хронично заболување и не било вакцинирано. Со мали сипаници најверојатно се заразило на клиниката за детски болести, каде пред три недели било на лекување. Детето било здраво до 21 јануари. Од 21 јануари било на еден мал третман на клиниката за детски болести и од 21 јануари е инфицирано. Вчерашна дата на смртта е 10 февруари, точно 19 дена. Инкубацијата е од 11 до 21 ден. Претходно на скопските клиники почина дете од Свети Николе, а првата жртва беше шестмесечно бебе од Кумановско. На инфективната клиника во моментот има вкупно 26 пациенти заболени од морбили, од кои 22 се деца, а најголемиот дел од нив се на едногодишна возраст. На клиниката за детски болести пак петмесечно бебе со мали сипаници е во критична состојба. Епидемиолозите апелираат сите невакцинирани да се вакцинираат, оти друг начин за заштита од морбили нема. Сите што се од 0,6 месеци па натака до 45 години, а не е вакциниран, треба да се вакцинира. Што друго да ви кажам? Тој родител има 31 година, доживотно ќе го носи на детето на душа, затоа што не сакал да се вакцинира. Тоа дете било ни хронично, ни нужно имало други болести. Ама родителот што не да се вакцинира. Епидемија на морбили има цела Европа. Ако Европа не може да се справи, немојте да барате кривец овдека. Овдека сме криви народот, населението, родителите. Здравствениот сектор ги има вакцините, одите и вакцинирајте се. Што друго да ви кажам? Од почетокот на епидемијата до сега регистрирани се 220 заболени, а вакцинирани се околу 6000 деца, или 50% од невакцинираните.